Проектот 100 типски куќи е уште еден во низата закочени проекти и неисполнето ветување на Јорданов, посочија денеска на пресконференција од Општинската организација на СДСМ Штип. Оттаму велат дека ниту еден проект не е завршен до крај и проектите се користат за собирање политички поени. Проектот 100 типски куќи, со кој требаше да се обезбеди достоинствено домување за ромските семејства, раселени поради изградбата на булеварот Партизанска, сѐ уште тапка во место. Најавуван и искористен за пиар настани, овој проект сега е уште едно сведоштво за неуспешното менаџирање и непромислено планирање од страна на градоначалникот Јорданов. Иако поминаа години од првичната најава, реализацијата речиси и да не мрднала од мртва точка. Градоначалникот Јорданов до денес нема ниту еден успешно завршен проект од темел до крај. Проектите се користат како алатка за сликање и собирање политички поени, наместо како суштински решенија за потребите на граѓаните. Од општината демантираат. Со фотографии како докази велат дека типските куќи се веќе поставени и за краток временски период ќе бидат дадени на граѓаните кои треба да живеат во нив. Изградбата на типските куќи во штипската населба Света Недела е проект кој е во завршна фаза на реализација и за многу краток период ќе бидат целосно подготвени за вселување. Има и фотографии од веќе поставени објекти и воедно апелираме до СДС да престанат лажно да манипулираат со штипската јавност, велат од кабинетот на градоначалникот.